Писменото известување на Водостопанство Брегалница во Облешево и Тркање не важи. Истото со многу револт вчера е искинато во моментот кога било и јавно поставено. Имено на земјоделците од овие села не им се допадна одлуката, речиси 30% од нивната земја годинава да остане без вода за ориз. Ние земјоделците сме уништени ако не посадиме ориз. Ние за тоа чекаме. Друго немаме ние чар. За нив одлуката на Водостопанство е неприфатлива и тие ориз сепак ќе сеат. На свој ризик ќе сееме. Па што биде, нека биде. Така и така нема ништо да биде, вака нешто може ќе искарам. Апсолутно спремни сме на свој ризик да ги посееме, затоа што со мала количина на вода може да се искара ориз. Некои се подготвени и на друго. Ние сме спремни да штрајкуваме. Ние ќе идеме кај директорот дома, ќе правиме што ќе правиме, ќе идеме во полиција, ќе направиме селска конференција, за да можеме ние да успееме да посадиме ориз. Зошто земјоделците од овие села се толку упорни и ризикуваат со ориз? Ништо веќе се не може да биде. Се моментално тие две години, три ништо не биде. Тоа да биде јасно на сите. Зашо? Затоа што тие крепи ништо не раѓаат веќе. Таа земја удавена. А они одбиваат, знаеш дека најшто држе вода. Тоа горноподлошко дека го викаме, тоа го одбиваат затоа што тоа е најубавото поле за ориз. Од Водостопанство Брегалница не сакаат да го коментираат револтот на земјоделците. Што ќе се случува и дали во последен момент оризарите ќе се предомислат е неизвесно, но во прашање се околу 1000 хектари земја, површина која треба да прехрани околу 400 семејства.